Во рамките на активностите на Совета на млади, Денови во Штип се одржува обука за стекнување на вештини за вработување. Организатор на обуката е локалниот економско-социјален совет во соработка со УСЕИД ЈЕС Мрежа. Целта на обуката е младите невработени лица од општината да се стекнат со знаење и вештини за вработување. Значи, оваа целна група ги офаќа младите лица до 27 години кои што не се вработени и не се во образовен процес и нели сакаат да се обучат за нивото едно вработување. Целта на обуката е стекнување на вештини за вработување на сите млади невработени лица до 27 години кои се надвор од образовниот процес. Во текот на обуката, учесниците ќе се стекнат со вештини кои им се потребни во процесот на изборот на професијата, нивното вработување, како и во текот на нивниот работен век.